Профилот на Обштина Виница со презентација на деталниот план за локацијата Туплички рид како потенцијална мета за инвеститори заинтересирани за развој на бањско-рекреативен туризам во фокусот на разговорот со градоначалникот Дончев. Освен на хартија, директорот Лесарти лично го посети Туплички рид. Проектите на кои работи УСАИД се фокусирани на подршка и развој на малите предпријатија, а се разгледаа можностите за вклучување на Обштина Виница во дел од нив. Во разговорите со градоначалникот разменивме мислења и се запознавме со кои се потенцијалите на Обштина Виница. Нашите проекти моментално се фокусирани на развој на мали и средни предпријатија, како и микропредпријатија и започнување на нови бизнеси. Па се надеваме дека во иднина би можело во рамките на тие проекти да постои некоја соработка. Секако нашиот интерес е да му помогнеме на приватниот сектор во неговиот развој и во создавањето на поголем број на работни места. Интензивната еколошка интеграција на Средното општинско училиште Ванчо Прке ги импресионираше гостите кои имаа можност да се уверат во личните изработки на учениците од текстилната струка, кои со своите екомодели аплицираа на екоконкурсите во земјава. Директорот Лесард ги разгледа УСАИД инвестициите во спортската сала и во текстилниот обучен центар во училиштето. Се информираше за тековните градежни активности, а ја иницираше идејата за вклучување на училиштето во така наречената зелена индустрија. Американската делегација ги вкуси и вината од локалниот бренд Винеам. Ја посети винарската визба Вика Анджело, која годишно произведува околу 100.000 литри вино. Разгледа и дел од 5.000 производи кои по Рото технологија се произведуваат во фабриката со словеничка инвестиција Рото М. Посетата се заокружи со информирање за работата на една од најуспешните компании во Виница, Мак Прогрес, чиј собственик Глигор Цветанов сподели дел од искуствата во менаџерските обуки организирани преку УСАИД. Првата официјална средба на градоначалникот Дончев и директорот Лесард финишираше со следење на презентација за работењето на Мотел Слив, по што се сумираа и впечатоците. Уште еднаш би сакал да се заблагодарам на градоначалникот и на неговиот персонал за составување на една извонредна богата агенда. Успеавме да посетиме значи едно од средните училишта Ванчо Прке, посетивме и неколку од производствените капацитети кои се во општината, средно и големи. И досега сум навистина импресиониран и од агендата и од тоа се што го видов. Целта на оваа посета е да го запознаеме и со потенцијалите со кои располага Обштина Виница и можностите за користење на линиите кои како проекти ги пласираат УСАИД во нашата држава. Јас се надевам дека досегашната успешна соработка со УСАИД ќе продолжи и понатака со оваа посета на